Најплатениот Србин месечно заработува 249.000 евра или околу 538 просечни плати, што значи дека секој ден е побогат за 8300 евра. Дневната заработувачка е еквивалентна вредноста на една викендичка на така наречена Стара планина во Србија. Податоците на Виделина ги извади Даночната управа на Србија, до која лани биле доставени 25.612 пријави за утврдување на годишен данок на доход. Ова е за над 2300 пријави повеќе во однос на претходната година. Обврска да поднесат ваква пријава имаат сите граѓани кои годишно заработуваат повеќе од 2,4 милиони денари или околу 21.000 евра, сума која е три пати повисока од просечната заработувачка во државата. Приходите на 100-те најбогати граѓани се движат од 52 до 350 милиони динари годишно, односно 440.000 до 2,9 милиони евра. Најплатени во соседна Србија се менаџерите, директорите и инженерите. 86 на сто од нив се мажи.